рано, чтобы не избегал огромных штифи. Нова тема много се говореше. Денеска имаше и пресконференција од страна на една од политичките партии. Биот секторот за урбанизам, превземате некои активности во ваша надлежност, но конкретно кажете ни дали овој пат е ваша надлежност, она што се случи или пак на некоја друга институција? Видите, на општо жалење дојде до уривање на еден таков објект. Целосно е запасена законската процедура што се однесува согласно закон за просторно урбанистичко планирање и закон за градба, значи сектор за урбанизам. По овластување на градоначалник има формирана комисија за склонопадни објекти. Значи, ние по укажување на инспекторатот дека има таков објект, пристапуваме кон извршување на одредени законски одредби. Инвеститорите се повикани во општината, конкретно зборуваме за објектот на Ленинова, таму се со собственици повеќе, едниот е тука во Македонија, додека останатите живеат во Хрватска и во Босна. Сите тие од страна на служба се известени, дека постои опасност за паѓање на нивниот објект. Согласно закон за градба во член 99 јасно кажува дека собственикот на склонопаден објект е должен самиот да го заштити и доколку треба да го отстрани на собствен трошок. Доколку тоа не го направи собственикот, општина е таа што треба да преземе одговорност за уривање на такви објекти. Од страна на собственикот до секторот е доставено писмено известување дека тој на собствена сметка ќе го отстрани и заштити објектот да не биде опасно по граѓаните и автомобилите кои што се движат во тој обсек на објектот. Меѓутоа, во писмено известување ни е доставено дека елаборатот за отстранување се изготвува, дека истиот ќе ни биде доставен по најкраток можен рок. Јас имав разговарано и со проектантот на проектната документација, се договоривме да тоа биде што побрзо, меѓутоа до денешен ден истиот не ни е доставен, така да ние по тој основ немавме можност да постапиме и добив информација од собственикот дека до крајот на денешен ден истиот ќе ни биде доставен. Вчера излегов на вице-место, разговарав со собственикот, се договоривме подхитно да го изолира објектот, да најде соодветна градежна фирма која што професионално ќе го направи тоа и се надевам дека веќе нема да има такви кажи, да не сака ни действија на тој дел. Во Комарово има многу такви објекти, со оглед на тоа што се приватни, на кој начин може општината да преземе? Видите вака, ние имаме по неколку објекти, по неколку предмети, да ги кажем, објекти кај што се јавуваат склонопадни објекти во приватна собственост. Значи, по нашите укажувања на истите собственици, тие не превзимаат никакви мерки. Значи, општина на своја сметка направи елаборати. Има една законска процедура која што моравме да ја следиме и ја запазивме и на крајот им ги уручивме решенијата по кои треба да постапат, меѓутоа тие ги обжалија решенија. Значи, ние сега одиме во некои судски постапки или второстепени надлежни органи ке решаваат по нашите решенија, така да очигледно не постои совест кај граѓаните кои што се собственици на такви објекти. Тие на себе штета што ќе направат, меѓутоа прават штета и на околните објекти и на луѓето кои што преминуваат покрај нив. Не знам какви мерки ќе преземе општина, меѓутоа планираме сега да пристапиме по-ригорозно кон сите овие објекти, така да се надевам дека во најкраток може рок ќе бидат решени. Имам едно прашање. Само уште нешто. Има ли одреден законски рок да му се даде на собственикот да ја сруши куќата, потоа општината да прииде кон присилно рушење? Колку е тој рок? Значи, постои законски рок, меѓутоа доколку се обжали нашето решение, ние сме делужни да го чекаме епилогот на жалбената постапка. Имам уште едно прашање. Сведоци сме сите дека градот е испреплетен, воздухот е испреплетен со разноразни кабли. Кој им дава одобрение на сите ти? Значи, одобрение за поставување... За поставување, мислам, тоа више страшно станува. Видите, голем дел од нив се би го поставил. Значи, тоа не кој е надлежен за тоа? Градежен инспекторат. Градежен инспекторат е должен да ги отстрани, меѓутоа има многу кои што се затечени од многу поодамна. Значи, не постои само на нови инсталации, него има инсталации кои што се било одевана од Телеком или не знам кои други кажи да е оператори што се на територија на општина Куманово. Тие во главном, во
последен временски период под себе и ги регулира тоа со важечките одобрения за тоа. Без оглед на тоа, не е безбедно да се движиме по улиците, затоа што штом ќе се погледне нагоре, само кабли се гледаат. И секој ден се зголемува, тој број. Работи ли нешто инспекторатот? Јас не можам одговор да дам. Само што нешто да го прашам, во врска со куќите. Нанесените штети што се направени врз автобусот кој врз кој што падна куќата, кој е надлежен да ги надоќи собственикот или кој е надлежен институција во конкретен случај, кој ќе сноси штета? Јас не сум правен да одговорам на тоа прашање. Сметам дека доколку дојде до некоја судска разборска, согласно закон за градот, ќе бидат дефинирани сите чинители во постапка и одговорността ќе биде преземена онаа како што закон го кажува тоа. Меѓутоа, децимно во член 49 се укажува дека собствениците тие кои што